Очигледно Македонија се наоѓа во една шизофренистичка позиција. Некој дојде 2001-ва, ни рече дека, еве, со тоа војна не ослободи, а такви проблеми уште ни се повтарат. Мора брзо и хитно да се седне на дијалог за суштинските прашања, затоа што понатаму ќе се искомплицираат сите работи во Македонија. Мислиме дека треба да се вратиме на агендата што е агенда и на албанците, верувам, и на македонците, а таа агенда е интеграцискиот процес што побрзо да се деблокира и да се разговара за суштинските права на албанците. Па, по тие информации што ги имаме, тоа се квалифицира како меѓуетнички конфликт. Но стварно треба да се очекува да се расветли комплет ситуацијата и тогаш да се видиме што се таму све дешава.